Сега, која е наша должност? Да го запознаваме овој наш пегамбер Мухамед салаллаху алейхи ва салем. Да го сакаме овој наш пегамбер салаллаху алейхи ва салем. Да читаме негова историја. Алиму сибјанекум. Вели пегамбер салаллаху алейхи ва салем. Алиму сибјанекум. Учете го ваши, учете ги вашите деца. Да го сакаат вашиот пегамбер, да сакаат неговата фамилија и да читаат Куран. Еден оќе од Косово рече, па Аллах и рече, земав еден ден книга. Земав книга рече, дете се учи во школа во Косово. И гледам историја, за кого пишува, литература, Фантинија Нони, Пјетар Богдани. Гледам за сите по 35 страници. Барам, барам, за Мухамед Алей Селям, пола страница. За Мухамед Алей Селям, пола страница. За сите други автори, по 200 страници. Косово, кој е 90% или 98% муслимани, учи за Пјетар Богдан, учи за Фантинија Ноли, а за пегамбер алейхи салату ва салам, учител на учители, пола страница. Вика, барам ме додржиме во сала, во дом на култура, да бъдем град во Косово, за пегамбер алейхи салам, трибуна, вика, овде га се одржуваат културни манифестации. Не е дозволено. Директорот на Дом на култура, како што нека се судна. Кога еден човек умре татко, вика дозволи тамо да се клеи мерлу, или дозволи да се одржи церемонија и така натаму. Ние се уште не сме сватли кој е Мухамед саа селе. Ние се уште не знаме кој е бил Мухамед саа селе. Што рече, Мухамед Мурси, председател негите, тоа е црвена линија. От тука нема веќе бегање. Ако некој го псуе свој татко, ако некој ја чуе своја жена, ако некој ја чуе своја сестра, дали ти ќе седиш гладнокрвно, дали ти ќе седиш равнодушно, дали тоа нема да те боли? А некој кој го чуе пегамбера са Аллах селем, валлахи нас не боли појше. Пошто знаеме дека на судни ден, ја ома ја фирру на уминахи, твојот брат ќе бега од тебе, во сахи беки и во бени, и твојата жена и твоите деца, ли кулли мриин минхум јаума идин шану југни, вели Аллах. Тој ден секој човек ќе го интересира сам себе си. Нема да го интересира ни жена, ни деца. Ниту жена, деца ќе ги интересира за тебе. Е тогаш, кој ќе се интересира за нас? На судни ден. Оној чии последни зборови беа уммети, уммети, уммети. Оној чии последни зборови пред да му напушти во динову беа мој уммете, ја Аллах. Мој уммете, ја Аллах. Мој уммете, ја Аллах. Тој ќе дојде на судни ден да прави шефоа за мене и за тебе. Тој е единствен кој може да ни куртули на судниот ден и да не сочува джахенемски оган. И дејќи тој кој ќе направи дова на Аллах за вачелле за нас, Аллах не говата дова ќе прими. Затоа, ние како мусмани не сме должни да палиме, да убиваме и да бидеме како ни. Ние сме културен народ. Ние сме толерантен народ. Туку наше е оној кој прави зулум да биде казнен. Оној кој се изигрува со личноста на пегамбер алейхи салем да биде казнен. И тоа е наша должност. Не смееме да подлегнеме на провокации. Некој намерно сака да ни провосира да направиме нешто за после да не оптужи сите мусмани дека сме терористи. Затоа, мој повик и мој апел до нас, браќа мусмани. Ако сме чисти, ако сме искрени спрема Аллах за вашите. Кажи, како брат муслиман, дали имаш почитана една книга за пегамбер саа селем? Дали имаш почитана биографија? Живот на пегамбер саа селем, од раѓање до смрт. Ретко има муслиман. Дали си го запознал ахлак од моралот на пегамбер саа селем? Зашто природно е и научно е, кога нешто ќе го запознаеш, го сакаш. А ние не го познаваме доволно пегамбера саа селем и затоа многу малку го сакаме. Кога ние го би го познавале пегамбера алейхи салем, каков човек беше, каков родител беше, каков маж беше, каков командант беше, каков пресејател беше, каков побожен и бадетчија беше, валлахи, тога ще сватиме зборот на пегамбера алейхи салем, каде вели, «Ла јубни ахадуку, хатта јакуна хабе илейхи мин валидихи, валидихи ван нас јажмаин». Нема да сте верници. Нема да сте верници сте додека не ви видам посакан кај вас повеќе од вашите родители,
vašite djeca i od sena ovdje Boga. Znači, nemoj da budeš musliman dodeka nego sakraš pejgambera najpojiša od svite. I zato ne je čudno što muslimani pregovat o tolika golem broju. Što protestira, što buntuva, što protestira i prava demonstraciji. Znači, to je udar na svoj iman, na svoj din. Ako sediš ti ravnodušno, koja nekog psuje svoj pejgambera, ne se ljama, to te psuje tebe, ja psuje tvoja vera, toga što. Podobro da smo pod zemlja, odkoliko da smo nad zemlja. Podobro da smo umrani, odkoliko živi. Zatoa, ovo beše samo nakratko, znači nakratko, etnen kratko, za poznavanje limava Mahibur Rasul, sve zlom pegamer sa celem. Zašto go sakame naši od pegamer sa celem? I zašto treba da